Советот на Обштината Берона денешната седма редовна седница не ја усвои предлог од луката за оттуѓување на имот во селото Будинарци, кој е собственост на Обштината Берово. Советниците од Коалицијата за подобра еднина СДСМ и коалиционите партнери со 8 гласа против, што е мнозинство од скупно 15 советници во Советот, не го прифатија овој предлог. Станува збор за објект во селото Будинарци кој е руиниран, а Беровската општина нема можност за негово одржување. Председавачот на Советот Јован Матеничарски предложи објектот да го реновира општината, бидејќи во моментов можеби намерно се руинира за да се намали неговата вредност. На седницата поголемо внимание предизвика предлог програмата за поддршка на локалниот економски развој. Позицијата во Беровскиот совет инсистираше по-аналитички да биде прикажан буџетот во програмата. По реакција на советниците на СДСМ и коалицијата на седницата беа намалени финансиските средства од 405.000 на 205.000 денари за предлог програмата за активностите на Обштината Берово во областта на комуникацијата и односите со јавноста и меѓународната соработка за 2014 година. Советниците го зголемија вкупниот буџет на предлог програмата за развој на спортот и рекреативните активности на граѓаните на Обштината Берово за 2014 година. Наместо предложените 100.000 денари за спортот беа изгласени 350.000 денари. Советниците прифатија и други предлог програми за работа на Обштината Берово за наредната 2014 година.